Традиционално, како и секоја година, во организација на Занаетчиска комора Скопје се одржува новогодишниот пазар. Пазарот ќе трае од 22 до 30 декември, така да сите заинтересирани кои што сакаат да купат уникатен подарок за Нова година, да си купат нешто за себе, може да го посетат пазарот. Инаку, во моментов имаме 15 учесници, занаетчии, членки на Занаетчиска комора Скопје, од групата на креативните занаети. Тука може да се најдат најразлични производи, како што е изработка на накитот од филигран, рачно изработен накит од бакар, од бакарна жица, понатаму може да се најдат и новогодишни производи, рачно изработени свеќи, декоративни други украси кои што би, нели, би го разубавувале домот во овие новогодишни празници и божиќни празници. Така да мислам дека сите посетители ќе може да си најдат некое си парче кое што ќе одговара дали за себе или за подарок. Ова е накитот кој што јас го изработувам веќе повеќе од 10 години и можам да кажам дека е толку години и веќе учествувам на традиционалните базари кои ги организира Занаетчиска комора за Нова година. Се надеваме дека, ете, граѓаните на Скопје ќе може да дојдат да видат многу убави работи и да се почестат себе, како и своите најблиски. Ова е моја изработка, претежно изработувам сребен филигран, изработувам накит од свила, од бакар, месинг, значи повеќе техники, да биде поразлично, а сепак и поинтересно за изработка. До сега си имаме развиено природни ѓубрива од природен отпад, потоа од природното ѓубриво од други видови на, како да кажам, прихрана за сите разни видови на билки, дури и за поддршка на органското градинарство. Сега најново, за задоволување на свои лични потреби, меѓутоа и на тоа што публиката го бара, почнавме и со производство на есенцијални масла од портокал, а тоа го правиме така што собираме отпадни лушпи од портокал од кафулиња и ресторани и од нив го произведуваме преку дестилација и други процеси маслото. Дополнително, сега за Нова година имаме специјална понуда, еколошки свеќи, кои што се заработени од комбинација од пчелин и соин восок и во нив не се додавани никакви хемиски, како да кажам, штетни за човекот субстанци, туку напротив се користени еколошки восоци, како што кажав, и природни ароми од цимет стапчиња, ванила стапчиња и се што потсетува на колаче и на Нова година.